на тогашниот градски, за мене и ден денеска градски стадион во Скопје, кој што беше исполнет до последно место. Денеска нема да биде така, иако Вардар може да повлекува паралели со тој натпревар, со тоа време, обидувајќи се да се врати на патеките кога беше. Стружани во последно време беа подобар ривал, затоа што освоија две шампионски титули едно по друго. Еднаш играа и финале во Купот пред две години, не успеа да го добијат. Спектакал, но нема толку навивачи, а сепак се надеваме дека ќе има финалето од Купот на Македонија во ова 32-ро издание, по она првото на 23 мај 93-та година. Едните велат Вардар е фаворит, другите велат Струга 3-0 е фаворит поради резултатите во последните неколку натпреварувачки години. А на лупа од оние кои што го следат овој натпревар на програмата на Македонската телевизија. Двата тима се во добра серија, во извонредна серија. Вардар последен пат загуби во февруари од Шкендија. Нас му го додарија Јосип Бартон и Александар Ставрев, нашите познати фудбалски судии. Кој ќе биде контролор на овој натпревар, кој што ќе започне со македонската химна? Јанкулов и Маневски во одбраната, во редот за врска Босанчич. Загреат, односно да останат загреани соодветно за почеток на натпреварот, додека Стојчевски означи почеток. А еве го. Комбинација низ средината со Тодоровски, двојна, успешна. Еве една побрза акција во противничкото поле од Вардар, продолжува овој напад. Јанкулов, еве шанса, удар и е 2:0! Води Вардар по 26 минути против Струга 3-0 во ова финале. Михаил Талевски. На натпреварот, центар шутот на Јанкулов беше упатен за Омерагич, меѓутоа дојде топката до Талевски и веднаш успеа да реализира. Еве уште еднаш, добро одеше таа акција, Закарич за Јанкулов, не успеа Омерагич и потоа Михаил Талевски во поблискиот агол, немоќен таму Ќосевски. Вардар доаѓа до позитива од 1-0. Максимално прецизен удар, можеби со доза среќа, но се разбира дека тоа се важи. Даде гол Талевски и против Брера на претходниот куп над Јанкулов. Уште еднаш Маневски, се одби оваа топка за Укпа, бара позиција, шутира и статива. Потек на Закарич и потоа топката што Донгмо ја Преварот за Укпа, но тоа при првиот прекин. Еве шанса сега за Вардар. Ова е позиција од која што може да се шутира. Удар и 2:0! Ова е мајсторија, ова е храброст, ова е доблест. Младинецот Талевски го носи предност на Вардар од 2-0 во 49-та минута. Ете толку му беше потребно на ова момче за да наниже тројца, четворица од противнички. Моментот за паметење. Трет гол на Талевски, да не му го заборавиме оној прв денеска. Убава завршница, најде простор и повторно од тој момент, од таа позиција од која што шутираше во поблискиот агол на Ќосевски, но сега еден вистински шут, одлично проигрување од Донгмо, меѓутоа овде завршницата е како што треба на Талевски. Тргна на десната страна со десна нога, во поблискиот агол, еден силен шут, максимално прецизен и победија против Струга 3-0 и го добиваат пехарот од претседателот на Фудбалската федерација на Македонија, Масар Омерагич, со звуците на славниот Куин се радуваат на уште еден нивни голем успех во клубската историја. Ова е вкупно осум.